ако си припадник на, на румска етничка заедница тука во Македонија, за да ги привлечеш медиумите, навистина треба да имаш една добра стратегија, една добра визија и да имаш круг на познаници со кои што ќе ти се олесни патот за да може да да дојдат, да се привлечат медиумите за да информираат за ромски теми. Ако станува збор за, за настан во кој што учествуваат видни личности од обштествено-политичкиот живот во државата, тогаш медиумите се присутни. Во спротивно, нема некој поголем интерес. Треба македонските медиуми војдина и самите да да произведуваат, и тоа е новинарската етика, да произведуваат информации околу ромите, а и да покажат нешто позитивна страна на ромите. Нема само негативно.